За околу 40 проценти намален бројот на заболени од ковид-19 на подрачјето на општина Гевгелија. Ковид состојбата е стабилна, вели директорот на Општата болница во Гевгелија Митко Крџев, а тоа го покажува намалениот број и на ново хоспитализирани пациенти. Во Општа болница Гевгелија состојбата со ковид пандемијата и понатаму е стабилна. Се следи прогресивен пад на нови пациенти ковид позитивни кои се јавуваат на преглед, а последица на тоа е и намален број на ново хоспитализирани пациенти. Актуелната состојба во ковид модуларната болница со денешниот ден е двајца пациенти на болничко лекување, од кои еден е кислородно зависен, и седум пациенти на дневна терапија. Од Центарот за јавно здравје пак подрачна единица Гевгелија информираа дека во општините Гевгелија, Богданци и Дојран се евидентирани вкупно 115 активни случаи, од кои што најмногу има во Гевгелија, 80.